Со два златни и еден сребрен медал се закитија младите борачи на боречкиот клуб Олимпија Штип, кои учествуваа на меѓународниот турнир во Ямбол, Република Бугарија. Младата Андреа Нисева се врати со злато во категорија до 58 килограми до 15 години, а истовремено беше прогласена и за најдобра натпреварувачка на турнирот. Се борев на категорија од 58 килограми и имав пет борби. Првите четири ги победив со 10:0 и последната и финалната борба ја победив со 7:2. Се закитив со злато и ме прогласија за најдобра натпреварувачка на натпреварот. Со злато од Ямбол се врати Александар Миланов во категорија до 68 килограми до 17 години. Викендот бевме на турнир во Бугарија во Ямбол. Се борев до категорија на 68 килограми. 68 килограми, имав три борби, две со Бугари и последната финалето со Турчин. Сите три борби ги победив со туш, се закитив со прво место и се надеваме понатаму со подобри тренинзи и на многу големи натпревари да освојуваме многу бројни медали. Среброто заврши во рацете на младиот Леон Стојанов, кој во Бугарија се натпреваруваше во категорија до 62 килограми до 15 години. Јас се борев на 62 килограми, имав три победи и еден пораз. Првата борба ја победив со 11:0 против Украина, втората со Бугарија 11:4 со туш и третата борба ја тепав 10:0 против Турција. Изгубив од Бугарија со туш и 4:0. Во Ямбол учество зеде и Филип Тодоров, кој се врати без медал, но со желба за уште поголеми резултати во иднина. Таму се борев на 64 килограми, имав две борби, една победа и еден пораз. Победив со 10:0, а бев поразен со туш. Не освоив медал, но со повеќе тренинг може да се постигнат подобри резултати. На турнирот настапија 140 борачи од Бугарија, Турција, Молдавија, Украина, Македонија и Романија.